Ова е 20-та епизода на Cyber Commando, мал јубилеј, или трета епизода во втората сезона. Времето брго минува, како што можете, pardon, како што можете да видите, настаните се сменуваат со неверојатна брзина, со уште поголема брзина се амнестираат криминалите, во оваа држава никој не е виновен, во оваа држава слободно можете да правите што сакате со државниот капитал и можете да сметате дека од тоа нема да има казна. Она што во меѓувреме се деси, само во рамките на оваа недела, за која што можевте да читате и тука на Infomax, како и на сите портали, е дека за делчевските ниви никој не е виновен. Значи, она што беше сериозен криминал и истрага за 1,5 милиони евра, кои што беа стопени, со финти кои што им текнале на луѓе кои што се организирале како група на сериозно ниво, на повеќе нивоа, еден или неколку души внатре во Евана, со дојава каде планира да се развива фирмата, односно да поставува фотоволтаици, други кои што преку политички канали поврзани со нив ја добиле информацијата и побрзале да ги купат земјиштата, односно парцелите во Делчево, истите тие кои што ја добиле информацијата да ја купат ефтино квадратурата, земјиштето, парцелите по 30 денари, знаеле дека Евана ќе ги купи од нив за 800 денари. Има сега тука повеќе дилеми, има повеќе нејасноти, има повеќе нови моменти кои што ја ставаат Македонија во земјите на третиот свет. Дури мислам дека може да се сложиме да измислиме нова категорија четврт свет, бидејќи вакви циркуси, вакви смешки, вакви бурлески нема ни во земјите од третиот свет. Вакво нешто нема ни у Боливија, Венецуела, Колумбија, Гана и така натаму. Значи, особата која што ги пријавила, сега сомнежи се тоа, ќе ме разберете, мора да направиме мали огради, бидејќи оваа мафија, ова политичко подземје, кое што го прави овој криминал од само 1,5 милиони евра, има на своја располагање и адвокати, кои што ги платјаат преку јавните предпријатија, значи, со ваши пари користат адвокати кои што може да прогонуваат секој што ќе каже слободно што мисли или кој ќе изнесе информација која што на нив не им одговара. Значи, ќе ме разберете, ќе зборува малку во обшти термини, иако ми се чини дека секој што е заинтересиран многу лесно може да разпознае шема на деценијата. Нема да кажам криминал на векот, затоа што криминал на векот беше приватизација на големиот капитал и создавање на олигархијата во Македонија, која што на чудесен начин е сближена во последно време со овие што ја направија шемата на деценијата. Да се вратам на шемата на деценијата. Информациите во медиумите кога излезе оваа афера, беа, нели, ги споапсија сите инволвирани и од Евана, и од политичкото обкружување до врвот на господинот Мицковски, беа во притвор, имаше обемна истрага и она што беше лиферувано во јавноста беше дека поради комплексноста се запленети телефони и се дојдени до сериозни податоци и е размотано целото клопче. И сега вие имате во последнава недела представникот на владата се предомислил, односно го сменил исказот. Сега ќе направам ја една споредба на овој случај. Значи, вие